Назад сме во студиото, ја продолжуваме дебатата со Богданка Кузевска од СДСМ и Марија Митева од ВМРО-ДПМНЕ. И во интерес на јавноста, да кажам дека туку што ги добив и официјалните документи од Европскиот Совет, кои што биле, односно се веќе доставени до амбасадорите на земите членки на Европската Унија, од кои два документи се најсуштествени, предлог преговарачката рамка се одржат и предлог за клучвоците на Советот на Европската Унија за состанокот идната недела, меѓу другото, сите точки кои што беа објавени од БГНС предходно, како што коментиравме, се потврдени. Тука може да се види и официјално од Европскиот Совет, така што предпоставувам сега, Богданка, нема да ви биде спорно да ги коментираме. Тука исто така се акцентира за билатералниот протокол кој што треба да го подпишат двете страни, односно Македонија и Бугарија, предходно што го споменав. Од Франција инсистираат на тоа дека тоа е и познато дека треба да има најпрво билатерален договор, па потоа на ниво на Европската Унија, но за волја на вестината се уште останува енигма што точно двете министерства за надворешни работи преговараат и може би тука е трикот. Зошто? Бидејќи сега се бара како еден од условите внесувањето на бугарите во нашиот устав, нешто што стои во заклучуците на Европскиот Совет. А ако внесувањето на бугарите се издвојува како барање од тој пакет точки 4+1, сега значи Македонија и Бугарија треба да најдат заеднички јазик за тие 4 точки. Не знаеме уште точно кои се во моментов, дали има промени од првичните. И сега прашањето е што ќе бидат тие, дали има основа да стравуваме дека на некаков начин може да биде загрозен македонскиот идентитет или националните интереси, зашто се сомнева опозицијата? Ајде вака, сега ќе се навратам јас повторно, бидејќи колешката Марија ја слушав околу 5 минути и зборуваше, но ништо не ми одговоривте околу кратеницата на Христијан Мискоски на ЕПП. Не ми кажавте. Дали регистарска табличка не е ниту по преспански договор, значи ова не е кратенката. Ова не е кратенката и ова само исто така. Со резолуцијата која што е донесена на Конгресот на Европската партија, Народна партија, исто така кажува дека е погазена резолуцијата во Македонското собрание. Поврзан ми е одговорот токму со вашето прашање. Ова точно кажува дека ВМРО-ДПМНЕ дома зборува едно, надвор прави друго. И е многу слично на ситуацијата кога Христијан Мицкоски седеше со Бојко Борисов и му кажа подкрепјам договора. Додека в дома го критикуваше го договорот и исто така повикуваа на протести, ако се сеќавате, на кој што и Христијан Мицкоски дори престана да се појавува. Но околу делот за кој што ми го спомнавте вие, јас пак ќе кажам. За една партија која што е на власт, навистина треба да се занимава со официјални документи. Кој што се стигнат. Јас се тоа го разбирам. Затоа што сакам да ја објаснам процедурата. Кога ќе стигне тој официјален документ, тој треба да биде представен и треба значи сите да се произнесат во однос по однос на забелешките. Вие ги спомнавте сега бугарите во уставот на Република Северна Македонија. Сега ја ќе се навратам дека исто како што преспанскиот договор беше проблем, ВМРО-ДПМНЕ исто кажа дека е завршена работа. И тоа го слушавме од повеќе. Го слушавме од председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, го слушавме од Игор Јанушев, од Александар Николовски, ако грешам, нека не коригирајте ме. Но завршена работа беше кажано дека е преспанскиот договор. Сега слушавме дека и не е проблем бугарите да влезат во уставот, доколку тоа не гарантира дека тука завршуваат барањата на Бугарија. Да, тоа беше ставот. Ама отприлика вака би изгледало нашето дебатирање на евентуални точки. Не се точки кои што се официјално. Затоа што ние можеме сега да се објавиме. Сакам да кажам, ние можеме сега да го дадеме нашето мислење. Добро, тоа е релевантно, така, затоа сме тука. Но сепак значи кога ќе го добиеме документот, ќе се утврди и стратегијата и начинот како се стравува за македонските национални интереси. Ама јас зашто ви ја спомнав? Значи зашто ја спомнав резолуцијата на Конгресот на ЕВП? Да, за тоа ќе одговорам. Затоа што во македонското собрание не па еве, ама од како дел еве кажува, значи вака. Во Македонското собрание има резолуција. Велат дека ИПП ја влече од Европската Унија, што воопшто не е точно. Сите земји членки на Европската Унија се согласни дека Македонија ги исполни сите критериуми за отпочување на преговорите. Што значи нема потреба да се стравува од продавање на македонски идентитет, македонски позиции, македонски јазик. Затоа што во собранието ние имаме јасни црвени линии прифатени од сите политички партии.
Добра, Митева, која е границата? Не може лика? Едноставно се да само нема став по однос на предлогот, апсолутно не е кога така. Го нема ставот, секогаш се зборува за нешто за што не е актуелна тема и сакаат да се навраќаме. Зборува представникот политичка партија чи лидер Зоран Заев излезе на телевизија јавно ги наруши македонските позиции кажувајќи дека во Македонија и Бугарија се зборува исти јазик односно во Струмица и во Петрич. Истиот тој Зоран Заев кажуваше дека македонците и бугарите се еден ист народ. И сега ние треба да се навраќаме на сите негови погрешни и уназадувачки политики кои што поради СДСМ да Македонија се точно заради тоа го кажувам тоа. Македонија се наоѓа каде што се наоѓа и единствено одговорен за оваа состојба е Социјалдемократскиот сојуз и нивните погрешни и уназадувачки политики. Од што стравувате вие? Еве споменав дел, од што друго стравувате еве од овој протокол што ги разгледуваме точките? Дали од содржината или воопшто сте за да не се потпишува никаков договор? Јана, значи многу пати кажавме дека доколку договорот за добрососедство и пријателство. Доколку јазикот и идентитетот бидат дел од преговарачката рамка како услов, ВМРО ДПМН тоа нема да го подржи. Имавме ние став така, како тоа, политичка тоа, партија јасно. Јавно кажа. Она што сега стравуваме е тоа што го споменавте, билатерален протокол кој што ќе треба да се направи помеѓу МНР на Македонија и МНР на Бугарија. Сакате да ми кажете дека министерот Бујар Османи не знае за што станува збор и каков билатерален протокол би требало да се направи најверојатно на тие 4 точки дена, ако се како се само во 5 дена ќе се одлучи барањата на Бугарија барем Османи, што дека е гледам, добро или дека треба да се потпише тој билатерален протокол. Кога ќе ги информира представниците во собранието, кога ќе информира јавноста и кога ќе почека да добие потврда од македонските граѓани, од оние кои што ги засега ова прашање, дека тоа треба да се одобри или не треба да се одобри. Министерот Османи денеска од Охрид, кога го споменавте, имаше една изјава апропо овој француски предлог, оцени дека опозицијата се обидува да создаде атмосфера. Па истото она што Богданка ни го кажа сега на емисијата, тоа се тие ставови кои што они ги користат сега во недостиг на аргументи, се обидуваат темата да ја свртат кон другите чинители, затоа што ним не им оди во прилог, затоа што имаат погрешна надворешна политика, затоа што таинствено водат разговори, затоа што не информираат и затоа што ако ги правите така разговорите, сосема легитимно се остава простор да јавноста, опозицијата и сите останати бидат под знак прашалник. Дали вие сметате дека не сте доволно македонскиот јазик, вака за прашањата не ги поставувате на двете исто. Ајде. Значи македонскиот јазик и македонскиот идентитет се меѓународно признаени. Еве вака, и потврдени, и посебноста македонска, само вака, ве молам, значи ве слушав. Само точката, додека сме, што е во јавноста оценето како позитивно, дека предлогот предвидува и решение за македонскиот јазик и тој да не биде негиран. Не, затоа што е зато што од страна отворите, и на Софија и на да, Скопје, дека треба значи, еднострани дека декларации. Е македонски, стои дека е македонски. Да. Но добро, еве вака, јас да се навратам сега, бидејќи и вие, значи, сакате да подпрашате. Значи, македонскиот јазик, што е нормално, легитимно. Македонскиот идентитет, македонската посебност, уште еднаш повторувам, се признаени меѓународно. Кога зборуваме за дипломатија, дајте да бидеме сериозни. Партија на власт, да, треба да биде сериозна. Не може да оди се у шпекулации. На опозиција е полесно да критикува посебно пред протест. Но сега вака, тоа се факти, молам, ве дослушав. Да, ве дослушав. Еве ги фактите, кои се. После 15 години во Европската унија имаме официјален македонски јазик, кој што предходно беше the language of the state, или state language, односно во превод јазикот на државата, државата фиром. Значи, сега имаме македонски јазик. И се вие што сакате да ми кажете? Дека тоа е во ризик, македонскиот јазик, македонскиот идентитет, македонската посебност, македонските национални интереси, па вие гласавте во собранието, имаме резолуција, не сметате вие дека извинете, чум зашто брзање? Ве молам да подржав, зашто беше на наш предлог? Ајде ќе ве дочекам по велете. Знаете што сакам да ви кажам? Дека јазикот, идентитетот беа ставени како проблем, прашања кои што предизвикаа проблем поради вас. СДСМ го создаде проблемот да македонската јавност има дилема, не верува во преговарачките процеси, после сите штетни договори и сите лажни оптимизми
кои што ги дававте, со петта датуми. Дали чувствувате одговорност дека евроскептицизмот во македонскиот народ порасна токму поради вашата погрешна народна надворешна политика? Дали чувствувате одговорност како политичка партија и размислувате дека целиот оној лажен оптимизам, лажни ветувања и немањето на реформски прогрес е ваша одговорност? Да. Дали завршите? Завршив, повелате. Вие имавте информации дека ние ги продаваме македонските национални интереси, македонскиот јазик, македонскиот идентитет и побаравте резолуција во собрание. Така кажавте. А ние имаме докази дека тоа го правите. Еве го. Еве го и тука. Тотално погрешно. А вие сте имали информации. Тотално значи вака, погрешно. Ние доколку било така, вака, доколку било така, се извинете, јас ве сослушав. Стварно, мислам, трпелива сум и ве слушам. Ајде. Значи, доколку имате информации, такви, тоа ви се лажни информации кои што сакате да, да му го продадете на народот. Доколку имало такви намери од страна на преговарачкиот тим, до сега ќе имавме договор. Добро, дали, извини, до сега ќе имавме договор. Изјава дека договорот за добросуседство и пријателство ги завршува сите отворени прашања. Дали имавме изјава од страна на представници на Социјалдемократскиот сојуз дека со подпишување на договорот за добросуседство и пријателство со Бугарија се затворени сите прашања? Имавме ли таква изјава? Имав. А како имав. Се прави договор? Не се закара, па треба, значи да сакате да одговорите. Ама, имавме таква дали изјава. Дали договорот за добросуседство и пријателство денеска е проблематизиран? Дали денеска не идува на отпор? Дали денеска станува дел од бугарските барања? Ама видете вака. Точно, сега, станува. Едноставен е одговорот, но не сакате да признаете и да превземете одговорност поради тоа. Ето, тоа е вака, сега во предлогот што го зборувате вечерва, а изумивте да ја прашате исто Марија што мисли, ама еве јас ќе ја прашам за бугарите во уставот да влезат. Апсолутно, тоа да кажа, прашање, во предлогот сега го отварам, значи предлогот го отварам и јас. Извинете, пошто преска да, додека го читавте вие тоа, јас не немав можност да ми го дадете да го видам. Еве го предлогот сега го гледам и кај нас во нашите медиуми, македонски јазик. Тоа сега го дискутиравме. Значи вака, зато ви молам. Навистина, зашто да треба толку да се крева сега паника кај народот не за нешто што не постои? Не за вие сакате паника. Што сакате да ми само кажете? Дека вие го штитите македонскиот идентитет, јас го продавам? Слушајте ме само малку, значи, да ви објаснам малку подетално, затоа што имав можност пред емисијата да го погледнам и малку да створам една слика во главата. Да, јас немав. Да. Жалам, тоа е ваш проблем, јас не можам да добро, еве ги дискутираме за тоа, сега, да се информирате. Сега, дали, работите, ајде, дали, ште кратко и дали, одиме на следно прашање. Бугарските барања, кои што се однесуваат на образованието и историјата, ќе се изедначат со прашањата кои што се од фундаментално значење, односно се европски вредности, а тоа се во поглавијата 23 и 24, како човековите права и владењето тоа на права. Тоа остана дилема во делот ова што многу може да се види. Многу дилеми ни остана. Да, знаете зашто? Затоа што треба да влизат во уставот на Република Северна Македонија. Не знам зашто дека тоа е тешко прашање за ВМРО. Не знам да кажете. Затоа што сте ја прашавте Богдан. Не, точно. Многу сте, многу грешите. Прво така го плашевте народот. Следното прашање рековте дека не ми беше тоа. Еве конкретно да ве прашам, па истото прашање и за Богданка. Дали ќе прифатите отворање на уставот, вметнување на бугарите во него, доколку тоа има гарант дека тоа ќе биде последниот услов? Не знам зошто мојата колешка мисли треба да очекувам. Не знам зашто мојата колешка мисли дека тоа е тешко прашање за ВМРО-ДПМНЕ, и кога веќе ВМРО-ДПМНЕ подносно тоа прашање, јасно го кажа ставот. Два пати дека кажете, може денес устав го сменивте, морам да ве прашам. Немојте, ве молам, не сме ние карактеристични по тоа, тоа е ваша карактеристика, така што не се сега навредуваме на непотребни состојби. Уставот на Република Македонија има инклузивност. Сите се вклучени. Така? Добро, значи, и, е еден од уставите кој што ги има вклучено сите народи. И ВМРО-ДПМНЕ јасно кажа дека тоа не би представувало проблем доколку тоа е последното барање од Бугарија, доколку за тоа се добијат писмени гаранции, на што гледам дека и председателот на државата се приклучува кон тој став со неговите изјави. Дали СДСМ смета дека Македонија треба да заврши со барања од соседни држави? Дали СДСМ смета дека треба да заврши ваквата погрешна надворешна политика или ние треба во континуитет да продолжиме да бидеме во чекалната и овој народ континуирано да слуша некаков оптимизам, а ништо да не испорачува? Добро, Богданка, каква гаранција ќе очекувате? Сте ги пропуштиле да внесеме бугарите во уставот? Значи, сте пропуштиле емисиите на назад.
тука лично сме, јас сум имала соговорник од вашата партија, кој што нападјаше за бугарите ако влезат во уставот. Ама сега не е коректно да споруваме за никој кој што не е присутен. Не, јас не го спомнав со име, слушајте ме, сега дозволи. Мислам дека без разлика зборувате за мој колега, дали сте била вие со него на телевизија или не сте била и што кажал. Сега зборуваме јас и вие, јасно и прецизно ги кажувам ставовите. Немате став, немате аргументи, не знаете, не сакате да ги кажете на македонската јавност и добро, фер и коректно е тоа да го кажете на граѓаните. Ако не го кажете, ќе го кажеме ние. Завршивте. Молчим. Дали завршивте? Да, ева сега завршив повелата. Значи, кога спомнав дека во емисиите се зборувало од ваши представници, еве и други, го проблематизирале влегувањето на бугарите во Уставот, го докажувам вашиот неконзистентен став. Дали се разбираме? За вас и преспанскиот договор како партија нели конзистентна постојани во ставовите, па не требало да ве навредуваме за таквите состојби, е завршена работа сега. Добро, беше да одговориме кратко концизно. Добро, ве разбрав да заклучиме. И СДСМ и ВМРО-ДПМН поддржуваат отворање на уставот со внесување на бугарите во преамбулата, доколку има писмени гаранции дека тоа ќе биде последното. Поддржува, а какви гаранции ќе вараме? Се што не е штета на македонскиот народ, идентитет и јазик. Сега какви гаранции ќе бара власта? Каков ќе биде одговорот доа? Дали некако се бара и дали може би сметате дека треба да има пошироки консултации за ова прашање? Еве вчера и председателот на ВМРО-ДПМН од ова студио понуди представници од партијата да седнат со државниот врв или со власта за да се даде некаков посоодветен одговор или некоја така да наречеме национална стратегија. Сметате дека може би треба да се обединат или лидерска средба евентуално така, за овие прашања? Ја затоа кажа, официјално кога ќе се добие, токму за тоа може да се зборува на кој начин ќе се пренесат забелешките или одговорот наш од наша страна за конкретниот предлог. Конкретно што ме прашувате за влегување на бугарите во уставот, во која смисла гаранции? Затоа што ние јас пике повторам што последниот услов од последното барање од Бугарија за пристапниот процес на Македонија во Европската унија. Значи нашите позиции се јасни. Црвените линии кои се, јас ќе ги повторам. Добро, тоа веќе го апсолвиравме. Што значи дека за тоа не се која не знам друга отстапка тогаш би била. И секако значи дека ние затоа треба, кога ќе го видиме предлогот, сигурно дека ќе имаме некакви забелешки и тие секако дека ќе бидат испратени. Да, прашањето е дали ќе помине така, во Европската прво, унија тоа сакав и да во Бугарското народно собрание така, дискутабилно е дали ќе се гласа. Сега е во фаза кога да. И земите членки го разгледуваат. Добра, а не ми одговорите само да биде... околу, дали може би ќе планирате во иднина да ја вклучите и опозицијата околу... Еве, градењето на некој национален став, апропо ова прашање, опозицијата често знае да условува кога сака да понуди нешто или да е конструктивна во наводници, секогаш е условено, како или уценето, подобро да речам, како што беше со предвремени парламентарни избори, но пак јас значи не сега не би избрзувала, можеби и тоа ќе биде вклучено како опција, затоа велам дека во овој момент не би сакала значи да избрзувам со начинот како ние ќе одлучуваме за дали предлогот е прифатлив или не, затоа што овој не знаеме ниту предлог дали ќе помине. Добро, за да заокружиме темава, што доколку остане ветото според вас, како понатаму? Како треба да се постави државата, владата, целокупниот систем во однос на европската перспектива? Еве, веќе следната недела ќе биде известна судбината. Видете, Македонија предолго е во чекалницата пред портите на Европската унија. Премногу одстапки даде за возврат, него добе посакуваниот старт на преговорите. Вината за тоа лежи во Социјалдемократскиот сојуз. Како понатаму, предвремени парламентарни избори. Протест за промени се случува утре, затоа што предолго живееме тежок живот, предолго имаме понижувања и на домашно, и на надворешно поле, премногу сиромаштија владае, а премногу криминал, корупција и тендери во четири очи. Потребни се промени во оваа тема. Потребни се промени кои што конечно во Македонија ќе дадат една перспектива вистинска. Промени по однос на економија, кога нема да бидеме на дното, туку ќе бидеме лидери во регионот. И потребно е
ова да заврши затоа што навистина е премногу. А што реално очекувате од овој протест еве кој што го организирате утре под пред владата под мотото премногу е од што е премногу во моментов според вас и која е целта? Викате дека е во обид, односно тоа е ставот на ВМРО-ДПМНЕ да издействувате пред времен избори, дали сметате дека можеби само со еден протест ќе ја убедите власта да се премисли или можеби се планираат и некои други чекори? Не, ние од власта не очекуваме да има слух за она што народот го говори. Протестот ќе биде гласот на народот, она што сите го зборуваат и она што сите не го велат. Дури еден пријател кој што патем беше учесник во Шарената револуција ми вели: Марија, имам чувство дека овие луѓе како намерно да ги предизвикуваат и продлабочуваат кризите, затоа што им оди во прилог да останат на власт, за да велат не е време сега за избори. Затоа што имаме најлоша економија, затоа што имаме најлошо здравство, затоа што имаме најлошо образование, затоа што немаме раст на БДП, затоа што немаме странски инвестиции, затоа што имаме криминал и корупција, затоа што имаме луѓе кои што се неспособни, затоа што имаме луѓе кои што не се грижат за државните и национални потреби. Ова ќе биде се што го чувствува народот, го живее, сиромаштија, тежок живот, живот кој што го создаде социјалдемократскиот сојуз. Богданка, дали ќе се согласите вие со еве овие квалификации од опозицијата во однос на дека намерно се произведуваат кризи за само да останете на власт, дека ви одговара тоа? Вака, како што кажамте. Се изнаслушав демагоги, искрено да бидам вечерва, без никакви аргументи. На главните поенти на кои што требаше да имате аргументи да ме побиете, не можете да го направите тоа, затоа што вистината е таква каква што и реалноста ја гледат и граѓаните. Самата колешка Марија рече дека зборувала со луѓе, па и ние зборуваме со луѓе, па не велат дека тоа што ви го велат вас. Зборуваме со различни луѓе. Значи не може да кажете дека тоа е мислење на целиот народ. Друго, околу чекалната за Европската унија, јас би сакала само да се надоврзам на тоа, па ќе одиме и на протестот. Да, и на овене ќе се случи утре, да. Значи, Отворен Балкан, изминати веденови со преспанскиот, значи сега договор, настанот кој што беше организиран, значи по повод годишнината, и Отворен Балкан иницијативата, која што гледаме дека се повеќе се развива и има поддршка и од Европската унија, има поддршка од Соединетите Американски држави, има поддршка од регионот, земји сакаат да се вклучат. Ние секако дека работиме, не седиме ние во чекалната. Ние не сме во чекална, ние се движиме постојано. Затоа што со таа иницијатива ние покажуваме која што најмногу почива на човечки ресурси во смисла размена на трговија и секако на работна сила, заеднички интереси, ние тука градиме европски вредности веќе, не мора да чекаме. 23 јуни ќе се случи за 5 дена. Сметате дека да биде позитивен и да не биде позитивен исходот, ние што треба да направиме? Негативен. Стратегијата на ВМРО-ДПМНЕ да направиме, не одбија 2008 година, не добивме за влез во НАТО, па ќе си ја затвориме држава, ќе си искараме со соседите и ќе си градиме Бела палата. Не. Нема тоа да правиме. Ние значи работиме во интерес на граѓаните, работиме во интерес на граѓаните, очекуваат да сакате само кажете да поминеш еден проект, кажете ми во областа на труд и социјална политика. Вие кажете ми ваш во труд и социјална политика во однос на локалните што имаат направено вашите градоначалници. Видете, престанете сега да се однесувате како да сте опозиција на локално ниво, колку имате градоначалници? На почетокот на вашиот говор... А за труд и социјала, еве сега ќе ви кажам. На почетокот на вашиот говор споменавте дека немаме ние аргументи и дека ова што сум го зборувала биле демагоги. Да одиме на труд и социјала? Не заборавам што сте споменале, внимателно ве слушав, фокусирано. И велите работиме. Јас ви велам, кажете ми што работите во труд и социјала. Каде да почнам? Во труд и социјала? Каде сакате? Помошта беше 3000 денари. 300% е покачена. 3000 денари за? 3000 денари социјална помош за граѓаните. Тоа не го знаете? Ме прашувате за 3000 денари за социјална помош за граѓаните. Колку градинки 300, извинете. Колку градинки, тоа ќе ви го кажам. Како они 300... што пропаднаа во Чекајте, Карпаш? Не ве молам, значи, во молам, таму Стефче ви беше до вчера ваш. Мислам, дајте ве мислам, молам. Мислам, несериозно е пред граѓаните ова да го зборувате. Може би ќе треба да го повикате господинот Стефче да се расправате, да прашате во кое време е изградена таа градинка. Па сега вашиот подпредседател
а во кое време изведувачот? Зошто? Не сакате граѓаните да слушнат мислата, ако се надвигуваат, да нема да го кажам. Да, ајде, да, да, само да се слушам. Имаше изјава по однос на градинката. Па не е тука, како ми велите вие, не е тука. Па, така? Па добро, јас вас ама сега вие ми рековте не зборувате за луѓето што не се тука. Па вие ми велите дека Стивче Акимовски изградил градинката, ги лажате народот. Зборувате дека одржување зборуваме, значи за одржување има изведувач, има одржување. Значи вака, ако сакате не. Можам на аргументите. Економија. Раст на бруто домашен производ во прв квартал 2,4%. Бугарија и Србија 4%. Словенија одлично е тоа за вас. Словенија и Хрватска 7 или 8%. ВМРО-ДПМНЕ ја поднесува закон за намалување на ДДВ-то и акцизите 3 пати. Не го поменуваат само заради суета и од причина што е на предлог на ВМРО-ДПМНЕ. Внимавајте. Антикризните мерки. За 15 месеци 12.000 фирми затворили. За 15 месеци, повторувам, 12.000 фирми затворила, додека Заев доби грант од 1,4 милиони. Причините зошто затворила 4.000 се застрашувачки. Се отворени. Имаме пат на вработените во индустријата. Тоа е двигателот на економијата. Имаме 200 над 200.000 работоспособни луѓе кои што ја напуштиле државата. Да, за жал и бројките од тоа пописот. Да, Богданка, да. И можам уште да правам. Јас сакам конкретно да ви одговорам. Не да се зборувам, да си бирам што сакам. Еве, конкретно ќе ви одговорам. За труд и социјала, јас кажав. Значи, тоа не е нешто што е мала работа. 3.000 денари да порасне на 300% да се зголемат, е голема работа. Замислете оваа криза, да требаше со 3.000 денари да ја чекаат. Социјално ранливите категории. Што направивме друго? Градинките, знаете, децата, дека до пред 2017 година луѓето, мајките, родителите бара како да ги пратат по приватни градинки од мувла, од субстандарди услови. Не се смеете, јас имам деца, ги знам. Немашам да поверувам, значи, што нови градинки. Колкава чекалница и листи на списоци из Легоа во јавността, значи, молам, заради тоа што нема место во градинките, од причина што нема доволен капацитет. Дајде да одиме на антикризните мерки. Значи, ама немојте молам, сега, сега ајде, може да докажам. Немојте така, значи, да сакате, ама не, да не немојте, се само на, значи, нешто на мора да му има. Така, оставете ме да довршам сега. Ја намаливме, значи, што има. А само за градинките ќе ви кажам. Пораст на плати во јавниот сектор до 40% за 4 години. 40% здравствените работници, сега ги барам воспитачите во просек за воспитачи од 31,35%, а во социјалните центри за 28%. ВМРО-ДПМНЕ во градинките и пак ги зголемивме, зашто сакаат уште и народот треба да сака уште. Зошто кажавме дека треба зголемување? Затоа што е легитимно човекот да сака да живее подобро. Барат и ние секако, значи, даваме. Ама ако ме прекинувате, не значи дека нема да ја кажам вистината. Како работевте вие? Затоа ве молам. Океј. Значи, за 4700 денари сакам и да ви кажам една категорија на луѓе кои што ја заборавивте. Јана, ќе може после. Да. Старосна, ја тука ќе завршам, ја намаливме, значи, старосната граница за пензионирање на рударите и им се зголемија платите за 8000 денари. Рударите кои што ги имавте заборавено. И ова не е ништо за подсмев и за смеење. Значи, ја можам, еве тука, ако сакате, ќе ви го дадам документот, пошто се читате само ваши. Овие се документите каде се расти платата. Прво, сега имаме минимална плата од 18.000 денари, за која што бевте против, после бевте за. Добро, просечна да. Плата 31.000. Што некако предизвика, што создаде домино ефекти, може би и дел од синдикатите се крена на нози, за тоа ќе продизвика. Еве, јас проблем тоа, реплика, само на кратко ќе дадам една споредба во 2016 година со 2022 година помеѓу Македонија и една соседна држава, каква била состојбата по однос на просечната плата. Ве молам во оваа пресметка да се земат во предвид трошуците за живот во 2016 година и да се земат трошуците за живот во 2022 година. Во криза, не спорно дека 376 евра. Не сакате да ве прекинувам, ако правите исто. Слободно продолжете. 376 евра е просечна плата во Србија во 2017 година, во Македонија е 369 евра. Значи, имаат само 7 евра поголема просечна плата од нас. 2022 година. Србија има 630 евра, Македонија има 500 евра и тоа се 130 евра разлика. Србија на месечно ниво отвара
странски директни инвестиции. Ние имаме изјава од германски инвеститори кои што пред 3 години ја оценија владата со нула, значи поен нула, а денеска велат 30% од нив сакаат да напуштат Македонија поради лошите политики. Дали чувствувате за ова одговорност? Дали вие чувствувате одговорност за ова што толку го лажете народот? Ајде вака сега. Ајде вака. Како значи, го лажеме кажале народот? Дали е ова така? Вака. Да, ги... Дали ми ги кажале? Сум ги нашла, не е важно. Тоа се бројките. Дали чувствувате одговорност што 30% од странски директни инвестиции на кои што се противевте и бевте против во опозиција, сакавте да се укинат, а се еден од најголемите полначи на буџетот, велат, ке си одиме од Македонија поради лошите политики. Вака, добро, сега, јас разбирам дека сте нервозни пред протест. Воопшто не сакате да го потенцирате. Ама не толку да не сакате, значи да не дозволите или па да не видите. Значи, вака сега, вие зборувате за тешко живење денес, така? Јас тука немам намера на луѓето кои што не гледат да им кажувам дека имаат повеќе од тоа што имаат. Кога ќе го отворат новчаникот сега, јас да им речам, не имате повеќе пари од тоа што ги гледате. Ве молам. Она што треба... Колку вредат тие пари? Значи, сите сват... Што можат да... Зашто не ме разбирам? Можат дали тие пари да се обезборувам? Ме слушате дали, ги... дали ги гледате статистиките од Државниот завод за статистика, кои што велат дека со една плата како сега и плата од лани се купува половина кошница? Дали гледате дека имаме енергетска криза? Не, дали гледате дека таа криза се случи пред да се случи онаа светска криза? Елем и МЕПСО беа загубари пред да се случи енергетската јас криза? Јас ти повторам уште еднаш. Дали не сум тука? Дали мислите тука, дека тоа имам е одговорност на СДСМ? Вака, се ви молам, сварно не сакам во кавга да го претвориме за да биде непријатно за гледачите. Инаку да, нема проблем. Вака друго. Значи вака јас уште еднаш ќе кажам и слушнете ме убаво. Значи немам намера на луѓето, на граѓаните кои не гледаат ова вечер, да ги убедувам дека имаат повеќе од тоа што имаат. Па не може слушнете да ме добро, да. Има што ги убедуваат. Значи, не да им кажам дека во новчаникот имаат повеќе од тоа што имаат. Вие сметате дека имаат. Но, она што сакам да го кажам, ама значи ве молам, значи гледате ли? Па да, но она што јас можам да го кажам. Значи она што јас можам да го кажам е што ние правиме. Тоа е важно. Па, што ние правиме? Значи, платите континуирано растат. Како ништо не правиме? Од каде е тоа ништо? Вие што правите на локално ниво? Ајде кажете едно нешто. Кој проект е направен? Се сликате со градинки кои што велите нема дека да... не сме ги изградиле од централната нема ба. Да... Се сликате со училишта. Трошете пари на бомбонјери и круасани. И сокови. Мислам, ама не нема мислам, да дозволам, не, значи, вака, нема, не, нема да дозволам. Да, вие сега ви опишувате на вашето лошо работење. Ама како со нема да дозволите ќе ме цензурирате? Не, нема па, да дозволам. Како нема да дозволите? Значи, немате а, така, сега да ме ставате да, зборови. Да, реплика и употребило некоректно е тоа. Не остануваат малку време, има. Значи, нема да дозволам неработењето на СДСМ и неуспехот да влечат паралелата и да го зборуваат спротивното од она што се случува во општините. Молам само да завршам. Да. Сами сте кочничари на своите политики и ќе ви кажам зошто. Секоја година ја започнуваат со рекордно највисок буџет. Со 4 милиарди инвестициски економски да, бумови. Сега се 900 се случуваат, евро, се случуваат два, минимум два ребаланси на буџети во годината. Ке го гласате ли буџетот во собранието? Ребаланси. Само да завршам. Два ребаланси да им се случуваат ама, годишно да и на крај ги завршуваат со загуба. ВМРО ДПМН е активната блокада во собранието не значи на неподршка на законот за буџет од кој што зависат граѓаните и тоа значи, јасно го кажав. Ке го подржите, активната добро? Блокада на штетни закони ќе продолжи. Поднесени се 170 да, амандмани. Над 170 амандмани. Што ако не ви бидат прифатени? Овде ќе го поставам прашањето, што мисли мојата колешка Богданка, колку од нив ќе прифати владеачкото мнозинство и да покаже, тоа, да покаже конструктивност која што континуирано е. Богданка, дали планирате да, да прифатите некој од амандманите и ако сепак не сте... Тоа претениците, значи во собранијето, да, бидејќи не се да. Група, значи, нешто имате вака, информации. Вака, и апропо значи, антикризните мерки, да, само да поставам прашања. Секако, тај ми се прашање. Факта и
предходно нели имаше најави од експертите дека ај вие и како власти и опозиција сте свесни дека ни предстои тешка зима и наместо меѓусебни обвинувања за крајна емисијава да слушнеме нели конкретни дали власта има план на долг рок како ќе се справува со и тешката зима и во догледниот период и од аспект на економска и од аспект на енергетска криза, ценовни шокови, инфлација. Сега повторно се врати како една од мерките маржата на основните прехранбени производи, но предходно ги укинавте антикризните мерки. Дали може би планирате уште нешто друго дополнително како заштита на стандардот на граѓаните? Ајде, јас ќе значи кратко, значи 400 поднос на ребалансот, 76,4 милиони евра се за таргетирани мерки за компаниите и граѓаните, 52 милиони евра се плюс за земјоделството, 19 милиони денари плюс за економски мерки покачување на плати и пензии. До сега со 426 мерки, со 400.000 евра. Она што сакам да го кажам е дека продолжува, значи за два месеци ќе следуваат и покачувањата на пензиите и секако покачувањата на платите во одредени сектори. Но ќе ми дозволите на крајот и јас да излезам малку од вашето прашање со конкретен одговор, бидејќи и на соговорничката и вас ви одговарав конкретно на тоа што побаравте. Морам вака да забележам една ситуација и да не се правиме дека тоа не е така. Сакам да го лоцирам, бидејќи воопшто, значи, не го зборувавме протестот. ВМРО-ДПМНЕ се однесува крајно деструктивно во време на криза. Не од ова, која што е најтешка после Втората светска војна. Почнувајќи од пандемијата. Ние сме веќе скоро 3 години во криза. Скоро 3 години пакетите кои што ги носиме како антикризни мерки се на туркање. Затоа што постојано се обструираше, постојано се блокираше. Друго, болката на ВМРО-ДПМНЕ за протестот утре е дефинитивно големиот удар кој што го доживеа со судската пресуда за Талир. Смешно може да му е на некој што не ја знае суштината. Мене, верувајте, политиката ја следам подолго време, токму поради тоа што сум била и од вашата страна. Како така? И толку ми е досадно да зборувам за Никола Груевски. Па не живееме во минатото, да. Не во минатото. Да се фокусираме сега. Е, па тоа. Што прави власта, што треба да... Никола Груевски, зашто кажувам дека ми е досадно да се зборува за Никола Груевски, кога тоа не би било денес случај? Талир покажа и докажа дека ВМРО-ДПМНЕ го штити криминалот на Никола Груевски на ВМРО-ДПМНЕ. Ја штити она вазна од 180.000 евра и таа Бела палата каде што праќаат сообштенија во кои што кажуваат дека народот е во сиромаштија, а имаат вазна кинеска, баш би сакала да видам да излеам како изгледа таа, од 180.000 евра во која што новата генерација менува цвекиња, но водата не им е променета и суштината е иста. Тоа се истите луѓе. На крај дадам реплика обавезно задолжително на Марија, но не ми одговоривте конкретно околу антикризните мерки. Што ви интересира конкретно околу антикризните мерки? Дали во моментов се разгледува некои други опции, освен тоа што сега владата ја врати повторно, нели, маржата? Маржата е вратена, значи намалени се, да, се намалуваат цените на основните производи. Ви кажав дека, значи, во новиот ребаланс 76,4 милиони, ви ги кажав, евра, се плюс за таргетирани мерки за компании за граѓани, 52 од нив се за земјоделство, 19 милиарди денари плюс за економски мерки, покачување на плати и пензии. Добро. Она што е исто важно да се знае дека наскоро, на владина седница ќе биде, значи, предложен закон за заштита на потрошувачите. Со што дополнително ќе биде заштитена покачувањето на цените онака како што беше случајот пред трговската маржа. За крај Митева повели реплика и во однос на еве ако сакаш за антикризните мерки коментар и да завршиме со Талир. Недостигот предизвика многу внимание на аргументи, секогаш завршува со конфузни изјави. Бруталниот притисок кој што власта го врши врз судството и јавното обвинителство се виде преку пресудата Талер. Зборувавме многу пати колку материјални и процесни недостатоци има самиот случај. Дали е покранат порокот? Дали имаат докази за истото или се темели на некоја или нечија желба тоа да биде така? Зошто немаме утврден криминал
кај другата страна за да дојда до овој случај и многу други неправилности на кои што не би сакала да одземам време затоа што СДСМ сакаат да зборуваме за тоа. Имам, а не сакаат да зборуваат дека, велат дека 100 милиони кратат непродуктивни трошаци. Да. Само да ви кажам каде кратат. Ова ми се информации од пратеници во собранието. Би било добро да ги побарат и да ги споредите. Ги имаме. Нема проблем. Развојната компонента на буџетот се планира да се намали за 15,7%. Владината програма за унапредување на одбраната и безбедноста со подпрограмата за интеграција во НАТО или... Да, говорите. Добро, истече време. Или, ве молам, намалување од 34%, но затоа зголемување на патни трошоци во труд и социјала, патни трошоци во службата за општи заеднички работи, патни трошоци во образование, намалување на информаторите, да ви кажат што значи алоцирање на средства за да може да има повеќе за граѓаните. Истече времето, ќе ви се заблагодарам на не знам од кога се за вечерашното ви благодарам. Во само вистина, повеќе ќе имаме следна прилика. Вам почитувани ви благодарам за вниманието. Имајте пријатен викенд со Канал 5.